Оркестарот при Основното општинско училиште Јоаким Крчовски по повод патрон празникот доби подарок од локалната самоуправа. Имено градоначалникот Алексовски им подари 40 блок флејти, што би значело символично внимание и мотивација најмладите да го продолжат својот интерес кон музиката. А општината секогаш во рамки на своите можности ќе ги поддржува на тој пат. Денеска еве и празник на патрон празник на училиштето Јоаким Крчовски, по тој повод еден скромен подарок, општина Крива Паланка им доделува блок флејти за да ги користат во музичката секција во основното училиште. Впрочем, тие и синоќ има настап во Центарот за култура, каде што навистина се гледа дека децата се трудат, дека сакаат да свират на инструменти. Еве, ова е скромен подарок. Ние како општина пред неколку години преку Центарот за култура дониравме 10 виолини. Исто така во тој контекст сметам дека ево оваа поддршка и оваа соработка ќе продолжи. Поддршката од локалната самоуправа е традиционална, смета професорката по музичко образование Лариса Жулина Митовски, која раководи со училишниот оркестар. Покрај донациите на музички инструменти, општината помага и при меѓународните претставувања на овие млади музички таленти. Поддршката од општина Крива Паланка веќе е традиционална. Многу години учествуваме во меѓународните натпревари. Секогаш со превоз и други финансиски донирања сме поддржани. И денеска сме поканети и добивме донација, подарок, поголем број блок флејти. Тоа големо олеснување и за нашите родители, и за учениците што допрва се подготвуваат да се запишат во нашиот оркестар. Најмладите музичари со континуирана посветеност уште од мали нозе го развиваат својот талент кон музичката уметност. Јас сум Никола Николовски, јас свирам на блок флејта веќе една година, но сум дел 3 години од Нижното музичко училиште. Јас свирам на инструмент по пијано, но од оваа година свирам и на блок флејта. Теодора Стојановска. Четврто. Колку време свириш ти на кој инструмент? Да, 2 години на металофон. Тешко ли е? Не. Задоволна ли си од тоа како досега напредуваш? Да. Планираш да продолжиш да музицираш? Да. Јас сум Мелани Маџовска. Кој одделение? Четврто. Ти свириш на? На блок флејта. Планираш и ти да продолжиш? Да. Задоволна ли си од твоите дома? Да. Имам досега две дипломи. Инаку, училишниот оркестар при Јоаким Крчовски е од мешан состав и брои 54 членови од четврто до девето одделение. Зад себе имаат низа успешни домашни и интернационални претставувања и натпревари.